Добро, почитуван председател, почитувани колеги и колешки пратеници, почитуван заменик министар за финансии. Наистина жалам што никако продолжува оваа тенденција на одбивање на амандманите. Ние во неколку наврати кажавме дека нашите предлози впрочем произлегуваат од интересите на граѓаните и нашите разговори токму со нив, но од друга страна апелиравме овие амандмани да не се разберат како атак на самиот предлог буџет, туку напротив како една конструктивна дискусија во насока на изнаоѓање на решенија, но и заеднички да покажеме грижа за потребите на граѓаните. Кога ќе го погледнете самиот буџет, навистина загрижува фактот како имаме зголемување на непродуктивните трошоци, од кои што очекував барем до овој момент додека трае оваа дискусија за буџетот и за амандманите, самите функционери да ги консултираат или да ги контактираат представниците на владата и да се одречат, да ги повлечат овие непродуктивни трошоци, се со цел да бидат истите тие средства наменети за навистина проекти кои што се од суштинско значење за граѓаните. Вклучително и за моите сограѓани од населеното место Петровец, од општина Петровец, но веќе и во претходните дискусии напоменав и за населените места од соседните општини како што е Зелениково и Илинден. Верувајте, ова се проекти кои што значително ќе придонесат за квалитетот на животот на сите граѓани и би сакала овдека да го потенцирам нешто, односно да потсетам што и во расправата за ребалансот го споделив со вас. Општина Петровец е навистина пример за општина која што брзо се развива. И кога велам брзо се развива, мислам во апсолутно позитивна насока. Тоа многу добро го знаат и представниците од владата. Ние прераснуваме навистина во една силна економска општина, меѓутоа сето тоа го насочуваме во подобрување на квалитетот на граѓаните од сите населени места, особено од поруралните, и ги инвестираме, навистина инвестираме средства и време и соработуваме со сите, заради тоа што за нас во општина Петровец навистина е значајно да го подобриме животот на сите граѓани во образованието, инфраструктурата, здравството, труд и социјалата и така натака. Кај нас ништо што е заедничка вредност за нашата општина, но и за локалната самоуправа, за советниците, е тоа што секогаш кога дискутираме за проектите, за нас приоритет е животот на граѓаните, тој да биде подобар, поквалитетен, отколку нашата политичка матрица. И затоа и во минатите амандмани која ги образложував, апелирав вие, особено парламентарното мнозинство, но и представникот од владата тука, секогаш да ги гледа партнер. Затоа што во голем дел нашите проекти веќе се во тековна фаза, веќе се проектирани, голем дел се во изработка или постои проектна документација и вие имате сериозен партнер во имплементација на проектите во општина Петровец. И мислам дека тоа го покажавме, тоа е препознаено од сите и затоа очекувам барем да се најде доблест, храброст. Заменик министер, апелирам до вас, вие можете сите тоа да го пренесете и до владата, но апелирам и до парламентарното мнозинство да се изнајде начин токму во делот на веќе предложените амандмани да бидат прифатени. Затоа што повторно велам, точно е дека ние сме пратеници, но пред пратеници од сите политички партии ние имаме должност и одговорност кон сите граѓани, без оглед на нивната политичка определба, заради тоа што сите имаат потреба да живеат еден поквалитетен живот, едно поквалитетно секојдневие, особено сега кога истото е оттежнато со здравствената и економската криза. Ви благодарам.